Младите актери од Кочани, пред премиерата, веќе се трансформираа во улогите од Просидба на Чехов. Во претставата имам улогата на Наталија Степановна, таа е ќерка на Чубуков. Во претставата Наталија Степанова всушност е еден тежок карактер, доста тврдоглава, која што цврсто стои зад своите аргументи и е млада мома која што сака, нејзината желба е да се омажи, но досега нема таква можност. Вака за себе мисли театарската Наталија Степановна, но актерите се во дилема кој на сцената ќе привлече најголемо внимание. Оваа претстава Просидба го играм ликот на Ломов. Тоа е еден интересен лик, доста содржаен, со многу карактеристики кои што ги содржи во самиот лик и директно на површина исплувуваат и низ самата претстава. Независно дали режисерот им додал главна или споредна улога, многу е битно како актерите се носат со неа. Ликот на мене доста ми легна во почетокот, секако со координација од нашиот режисер Трајче Георгиев, кој не упатуваше да го пронајдеме нашиот лик, како да ми одговараше на физиономијата која што имав, нели, гласот. Инаку, ова е прво поставување на Просидба од Чехов во Кочанскиот театар. Просидба е една од првите едночинки напишана од Чехов, заедно со Мечка и Лебедова песна. Тоа е всушност неговите почетоци, меѓутоа е напишана на така на многу интересен и извореден начин и, нели, оттаму тргнува целата работа, целата големина на писателот Чехов. Ова е голем предизвик и за актерите, зашто луцидноста и ноншалантноста на Чехов, зад која се крие длабока филозофија, не е лесно да се долови на сцена.